На 2 недели пред Великден откупот на јагнињата во Штипскиот и Радовишкиот регион е незадоволителен за сточарите. Јагнињата се бараат, ама цената за откуп е ниска, па се движи од 210 до 230 динари за килограм жива мира. Бајрам Омер од Штипска Лакавица вели очекувале добра понуда за откуп на јагнињата, но според него оваа година е најлоша, па не можат да си ги покријат ниту трошоците. Не. И 250 не влакливо, не. Еве малку пред половин сат имаше кај мене баш трговци дојде виде јагнињата и да ти кажам средни јагниња, просек по 20 кила си јагнињата, по 220 денари ми даде живо мера. Просек и 20 кила си јагнињата. Значи не се големи, некој вика што имал големи нели, на тие и 200 денари го давали, на моето јагниње по 220 ми даде, до и 20 кила си просек. Али со оваа цена не знам што ќе правиме оваа година, баш и го чекаме над 300 денари да биде, а сега по и 220 и 210 денари, то за никаде е, да ти кажам. За никаде е работа. Дополнителен проблем за сточарите е и обврската 50% од јагнињата да бидат продадени на кланица. Во спротивно остануваат без субвенции. Лошото што најлошото што го направи тоа 50% да даваме на кланица. А онака има од Скопје доаѓаат некои луѓе нели по 260, 270, зависи големината јагница. До и 280 динара го взимат. Али не смееме да продаваме, не може да продаваме. Значи ако продаваме така, па нема да земеме субвенции. Ние сточарите овака не може да спаднеме на крај. А камо ли да не взимаме субвенции? Дека не е крајот. Далеку од сјајна е ситуацијата и во Радовишко Коџалија. Таму јагнињата се поголеми, како што велат сточарите, па при откупот добиле едва и по 210 динари за килограм жива мера. Продадија и 210 динара тие купуваа се тие јагнињата. Сточарите велат дека по месарите за Великден јагнешко ќе има, ама загрижувачки е фактот што се помалку ќе се одгледува, па неизвестно е каква ќе биде ситуацијата во наредните години.